Во Скопје функционира Центар за биоинформатика, воден од Татјана Илиевска и Кристијан Давидовски, специјалисти по комплементарна и алтернативна медицина. Биоинформатика е наука што се бави со проучување на човечки програмски биолошки јазици, кои што во применетата биоинформатика се користат за постигнување на така наречена одредена цел, а тоа е излекување, нели, наместо користење на хемиска супстанца. Така да биолошките програмски јазици денеска ги користиме се со цел да постигнеме промена на функција на органите преку информирање, односно давање на инструкции на клетките како треба да постапат. Значи денеска не се користи хемиска супстанца за да се промени, измени или надополни дисбалансот или хемискиот дисбаланс во организмот, нели, за да се излекува така наречена состојба која што има, нели, одредено име, да речеме алергија или, ме разбирате, диагноза. Така да со употребата на тие програмски биолошки клеточни јазици ние постигнуваме да на клетките им се обратиме на истиот начин на кој што они комуницираат и им помогнеме како, нели, самостојно да се вратат во нормална функција. Давидовски наведе дека преучувањето и познавањето на клеточниот програмски јазик на нив им овозможува да прочитаат и да им се обратат на клетките со истиот нивни програмски јазик, се со цел да им дадат инструкција и насока како да се вратат во нормална функција или да се регенерираат. Ова што сега го гледаме се вика функционално мерење, односно мерење на функционална состојба на организмот, што нам ни дава увид во тоа кој орган како функционира. Просто кажаме, дали има нормална функција, намалена или зголемена функција. На основа тоа ние согледуваме или уведуваме што се случува во организмот, односно кој орган на кој начин функционира. Познавајќи ги биолошките програмски јазици за секој орган поединечно, ние можеме на основа диагностиката, не само оваа, него и стандардната диагностика, која што е во смисол ехо, ЕКГ или веќе поставена диагноза, да им се обратиме на истите тие, нели, органи и клетки, односно на сплетот од органи што се вика организам, на истиот нивен програмски јазик. Што значат програмски јазици, тоа малку да го поедноставиме или да го објасниме на луѓето. Значи програмски јазик за еден орган значи како ние сега што разговараме на договорен, да речеме, македонски јазик. Пример ќе земеме. Плуѓата зборува македонски јазик, еве желудникот зборува, да речеме, англиски јазик. Есперанто зборува кожата, нели, како посебен орган. Сега, на основа од сето тоа, познавајќи ги сите тие специфични програмски јазици и на основа од диагностиката, ние можеме да направиме спој или сублимат, што подразбира тоа, односно лекување. Значи можеме тие програмски јазици кои што се потребни за да му кажеме на организмот, односно на желудникот кој што е во намалена функција како да се врати, да ги запишеме во еден вид на носач, кој што е ова обична плочка направена од металот калај, во чија што кристална структура е запишена таа информација или тој програмски јазик, со кој што помош, нели, ние ќе му кажеме на желудникот како да се врати во нормала. Принципот на кој што функционира нашиот организам е во основа искористен за да се направи денеска компјутер или мобилниот телефон што го користиме. Што сакам да кажам? За да функционира еден мобилен телефон или еден лаптоп или еден компјутер се потребни, за да ги разделиме да биде поедноставно и полесно сватливо, ќе мора да го разделиме на три сегменти. Мора да има софтвер, односно мора да има енергија и мора да има хардвер. Како би рекле, нели, за телефонот, односно како би го поделиле? Мора да има батерија во која што има енергија, односно струја, мора да има хардвер, би го земале стаклото или металот, пластиката што е искористена, за кога тие два ќе се спојат заедно да може на нив софтверот кој што е нематеријален, исто како што нашиот софтвер е нематеријален, да може да постои или да функционира, или условно кажано во биоинформатиката да живее. Така да тоа е тоа што треба да се каже или да се нагласи, дека човечкото тело не треба да се гледа само од аспект на хемиска субстанца, туку мора да се земат во предвид и енергетиката, така го допираме физичкото тело. Тоа што го чувствуваме како топлина, не можеме да кажеме дека е, нели, материја. Мора да потврдиме дека е енергија, така не се мери во грами, во милиграми, него мора да има некаква топлотна мерна скала. Така зборам ако го чувствуваме ние како топлина, но не завршува тука. Оди понатака, а за тоа ние немаме природен рецептор, тоа се вика информација, односно меѓуклеточна комуникација. Сега, користејќи меѓуклеточната комуникација, денеска може да се каже дека биоинформатиката има и друга страна што се вика примената биоинформатика, која што се користи за лекување. Илиевски и Давидовски истакнуваат дека целиот организам, односно сите органи, можат да се регенерираат. Значи, биоинформатика е наука која што се занимава со проучување на човечкиот хардвер и софтвер. Во основа, софтверот е оној дел кој што не го гледаме, а овозможува комуникација помеѓу одделни сегменти.
во случајов кај компјутерите, кај телефоните, исто така и кај човечкиот организам. Таа комуникација помеѓу клетките значи човечки софтвер. Кај нас, во нашиот центар за биоинформатика, имаме можност да направиме функционална диагностика на сите органи. Што значи? Мериме акцијски потенцијал на мембрана на клетка, на истиот принцип како што е и мерењето на ЕКГ апаратот. Во случајов како да правиме ЕКГ, меѓутоа на сите органи. Или ЕЕГ, да. На истиот принцип работи и ЕЕГ апаратот. Со мерењето на функцијата на сите органи имаме увид во тоа како функционираат сите системи. Диагностиката не е нешто, да речам, толку иновативно, затоа што многу компании произведуваат такви хардвери и софтвери со кои што се дава можноста за да може да се измери таа функција на органи. Меѓутоа, ние во нашиот центар најмногу време посветивме на тоа како би можеле да ја вратиме функцијата на тие органи во нормала. И што е најважно, работевме најмногу на активирање на софтверот за регенерација на органите. Зошто? Затоа што многу голем дел од патологиите се решаваат со враќање на клетките во нормала, меѓутоа постои еден голем дел од патолошки состојби, например дегенеративни состојби, во кои што веќе фали дел од орган и со кои што со враќање на органот во нормала не можеш да постигнеш баш многу. Значи е неопходна регенерација на организмот. Како да кажам, во иднина и решение за сите заболувања би било доколку се регенерираат сите органи во човечкиот организам. Значи, по еден едноставен преглед кој што изгледа вака, значи по еден преглед во кој што се гледа функцијата на сите органи, ние гледаме на кои клетки и на кои органи каква информација им треба за да можеме да го вратиме организмот во нормала. И поточно гледаме и кај кои органи е неопходна регенерација за да може комплетно да се врати организмот во нормала и да го снема тоа заболување. Начинот на кој што го постигнуваме тоа е преку ставање на тие софтверски инструкции во одреден носач, во случајот користиме калај, кој што има кристална структура, тоа се всушност микропроцесори. Понатаму како се пренесуваат на човечкото тело? Се носат залепени на кожа, или вакви софтверски инструкции ставаме во друг носач, во случајот најчесто користиме маслиново масло, и тие им даваат информации на сите клетки како да се вратат во нормална функција. Самиот процес на лекување може да трае 45 дена, 90 дена, половина година, се зависно од тоа нели за каква патологија се работи. На основа од нашите досегашни сознанија, труд, постигнати резултати, веќе дојдовме во стадиум и во фаза каде што направивме готови биоинформатички решенија за кои што не ни е потребна претходна диагностика и веќе им даваат инструкција на клетките со одреден проблем како да се вратат во нормална функција. Например, имаме комплетно решение за алергија, што во денешницата е апсолутно многу актуелен проблем. Може да кажам дека можеби 50% од популацијата има алергија. Од досегашните искуства, тие имаат направено и готови биоинформатички терапии за над 30 заболувања, меѓу кои и гастрит, воспаление и болки на рбет, гонартроза, висок крвен притисок, несоница, биоинформатички комплекс за регенерација на нервен систем, повреди на екстремитети, алергија, хемороиди. По извршената диагностика гледаме точно какви информации им се потребни на клетките за да можеме да ги вратиме во нормална состојба и исто така да имаме можност да го активираме софтверот за регенерација со која што одредени органи каде што гледаме дека веќе постои посериозен проблем би можеле да ги вратиме и да ги регенерираме во првобитната состојба пред да настане проблемот. Сите тие информации ги пренесуваме од нашиот хардвер и софтвер преку соодветен носач. Во случајот како носач користиме калај, во неговата кристална решетка се ставаат соодветни софтверски инструкции. Овие плочки калај се всушност микропроцесори кои што додека се носат на кожа им даваат информации на сите органи како да функционираат. Терапијата трае 45 дена, во целиот тој период
организмот веќе почнува да функционира по тие инструкции како што им кажуваме дека е нивната нормална функција и соодветно на тоа, нели, поради тоа го снемува заболувањето. Нашата поента на лекувањето е сушност да се врати организмот во нормална функција и поради тоа да ги снема сите симптоми кои што ги има пациентот во текот на некое заболување. Центарот за биоинформатика во Скопје е еден од малобројните кои функционираат во светот, а нашите граѓани ја имаат можноста токму тука да се лекуваат и да ги уживаат сите можности кои ги нуди.